Во градот Штутгарт, Германија, од 1985 година па се до денес фигурира фудбалскиот клуб МК Македонија, во кој играчкиот кадар во главном е од Македонија. Тоа се нашенци од Штутгарт и околината, фудбалери кои настапувале во екипи од повисок ранг, но ете, носталгијата и борбениот дух ги принудил да заиграат во својот клуб под името Македонија. Во составот на екипата се млади Македонци по потекло од Струмица, ги има повеќето штипјани, потоа од Кочани, Радовиш, Битола, Кичево, а во своите редови имаат и двајца Срби и еден Хрват. Неодамна клубот Македонија постигна рекордна победа против екипата на Турк Спорт, изразена со резултат 21 спрема 6, а стрелец на дури 15 голови беше Александар Стоилов, кој моментално е и водечки голгетер во лигата на овој Вутенберг регион во Германија. За популарноста на овој клуб сведочи редовната и добра посетеност на навивачи и кога играат на домашен, така и на гостински терен. Амбициите на клубот се борба за највисок врв на табелата и пласман во повисок ранг на натпреварување, што секако, ако продолжат вака, тоа ќе биде и остварливо.